Македонските граѓани на референдумот ќе избираат меѓу иднина и изолација, рече денеска министерката за одбрана Радмила Шеќеринска на заедничката пресконференција со врховниот командант на НАТО силите за Европа и командант на американските сили во Европа генерал Куртис Скапароти во касарната Илинден во Скопје. Скапароти, кој е во посета на Македонија, денеска проследи мала показна воена вежба од македонските војници. Шеќеринска рече дека Македонија е цврсто решена во еден брз и интензивен процес да стане 30-та членка на НАТО. А како влада, како Министерство за одбрана правиме се да обезбедиме непречено одвивање на овој процес и успешен резултат. Еден од тие клучни чекори ќе биде референдумот на 30 септември. На референдумот очекуваме граѓаните да го препознаат својот интерес, интересот на Република Македонија, интересот на државата и идните генерации и да гласаат позитивно. Изборот е јасен. Иднина или изолација. Членство во НАТО и Европската Унија или уште една изгубена деценија. Шеќеринска рече дека членството во НАТО носи безбедност, стабилност и сигурност, ги охрабрува странските инвеститори и носи повеќе и подобро платени места. Таа соопшти дека е зголемен македонскиот контингент во Авганистан и дека дополнително ќе се зголемува до крајот на годинава. Скапароти рече дека на показната вежба забележал дека АРМ ги користи НАТО стандардите и процедурата и изрази задоволство од тоа што го видел. Тој исто така рече дека Македонија ќе има корист од членството во НАТО. Countries that have joined the alliance have been able to strengthen their democracy, boost their security, and make the lives of their citizens safer. Скапароти вели дека со нетрпение очекува Македонија да стане 30-та земја членка на НАТО.